Разбојник или разбојници заминале со 13.000 евра плен од куќата на З.С. од кочанското село Спанчево. Кражбата, според ограбениот, се случила во понеделникот, во периодот од 9 до 20 часот, кога во куќата немало никој. Незабележани од соседите, со соодветен алат, непознатиот или непознатите сторители насилно ја отвориле споредната врата од летната кујна, по што влегле во куќата. Испревртената покуќнина за оштетениот 33-годишен Спанчевец била знак дека крадците нервозно ги пребарувале собите барајќи вредни предмети. Девизите во различни апоени ги пронашле во спалната соба. За сега истражните полициски органи не откриваат други детали. Истрагата и потрагата по крадците е сѐ уште во тек. Со три убиства во изминатиот период и последната тешка кражба, Спанчево од мирно село полека станува лидер на црната крими листа на кочанската полиција. Слична сума пари неодамна беше украдена и во виничкото село Лески, при што полицијата откри четири крадци од Кочани, против кои поднесе кривични пријави за извршена тешка кражба.